Зорица Брунслик одлучи по 7 години пауза повторно да се врати во најпопуларната Гранд продукција, каде беше гостин во Ѕвездите на Гранд специјал. Како и секогаш, таа се појави со нејзиниот сопруг Мирољуб Арангеловиќ Кемиш. Немам чиме душу. Инаку таа е една од првите познати личности кои јавно се вакцинираше и порача сите кои се во можност да ја примат било која вакцина, бидејќи само така може да се вратиме во нормалниот живот. Дајте песме и мерака, нек оддерта душа свака, ноќас лудује. Минатата година Зорица закажа солистички концерт кој е поместен за 21 април оваа година, и тоа на исто место, само година потоа. На самиот крај, можеме да ви откриеме една од желбите на Зорица, која ја кажа неодамна во едно телевизиско интервју. Таа сака веднаш по оваа корона пандемија да направи голема екси турнеја низ регионот, а на листата земји се најде и Македонија. Затоа, бидете подготвени за музички спектакл во Скопје. Но до тогаш, чувајте се.